Дали сите веруваме во ист Бог? Одамна се појави модерно мислење, а денес истото продолжува да се шири дека сите религии изборуваат за еден и ист Бог. Во една прилика слушнав како една жена расудува со своите нови соседи од муслиманскиот Дагестан. Тие се исто така верници, исто така се молат, но за волја на вистината на свој начин, не како нас. Но што има врска, Бог е се едно ист, и кај нас, и кај нив. Се согласувам со фактот дека сите живееме во свет, каде луѓето со различни убедувања се секојдневно во контакт, заедно работат, или едноставно се возат во ист автобус, живеат во ист влез, посетуваат исто училиште. Верската традиција на другите луѓе треба да се почитува. Но никако не смееме да бидеме топло ладни спрема својата вера. Ајде да подразмислиме за тоа. Дали сите религии зборуваат за еден Бог? Не. Туку само монотеистичките. Ако за пример ја земеме скандинавската митологија или грчко-римската, ќе забележиме дека таму има прилично сложен пантеон на богови. Тука нема ни збор за еден бог. А ако зборуваме за монотеистичките религии, јудеизам, ислам и христијанство, се појавува големо искушение да кажеме дека веруваме во еден и ист бог. Само му се молиме и поклонуваме на различни начини, но сите тие овоземски разграничувања немаат значење на небото. И на вистина, секој христијанин и секој муслиман и секој јудеец ќе се согласат со тврдењето дека Бог е и творец на едниот свет. Друго е прашањето како ние си го представуваме себе си. А сите тие три религии го представуваат Бога сосема поинако. Ќе земеме како пример да зборуваме за некој човек. Тоа нека биде генералниот секретар на Обединетите нации Антонио Гутиерес. Некој вели, тој е само 70 годишен маж, со бела коса, среден раст, изгуен. Но, меѓутоа, друг тврди, се работи за слаб, висок, 40 годишник. Дали ние зборуваме за ист човек? Да, но првиот човек го опишува на еден начин, а другиот целосно поразлично. Логиката налага дека еден од нив говори правилно, а другиот погрешно. Но лесно е да се дојде до вистината. Кога зборуваме за човек, напиши го неговото име на интернет, пребарувач и ќе ги добиеш сите податоци за него. Кога зборуваме за Божите својства, тоа е тешко да се провери. Ние поинаку ќе зборуваме за Бога од муслиманите и јудејците. А тоа не е важно, а тоа не е неважно несогласување во мислењето. Прашањето е следно. Дали ќе го препознаеме Бога кога ќе се најдеме лице во лице со него или не? Можеме да наведеме ваков пример. Сме решиле да изградиме одреден објект и се советуваме со градежници. Некој од нив тврди дека цигла со број 75 со таква и таква дебелина не одговара на изградбата на високата зграда, а друг пак вели дека цигла со таков број е 10 пати поиздржлива и дека сосем одговара на потребите од дадениот проект. Кој е во право, а кој не е? Ако градиме објект тргнувајќи од неточни ставови за својствата на потребниот градежен материјал, цигли, бетон, метална конструкција и така натаму, зградата ќе се сруши. И ние ќе настрадаме. Доколку направиме правилна пресметка, зградата цврсто ќе се држи. Многу е посериозно прашањето кога зборуваме за Господ, бидејќи сме повикани да го подражаваме Него и Неговите одлики. Со тоа се согласуваат и муслиманите и јудејците. Но ако ние различно ги представуваме тие одлики, ќе тежнееме кон различни цели. Муслиманите и јудеите го доживуваат Бога на
различен начин. Дури и католиците и протестантите поинаку зборуваат за Бога од православните. Причините за прекин на евхаристиското обштење со католиците, како и со сите други еретици со кои своевремено црквата ги прекинала односите, се сведуваат на тоа дека црквата олицетворена во светите отци и вселенските собори и сметала дека лажните погледи за Бога се недопустливи, бидејќи неминовно ќе доведат до катастрофа во сферата на духовниот живот и ќе станат пречка на патот кон спасението. Некој ќе рече, каква врска има тоа, живеј како што ти наложува совеста, моли се на Бога како што умееш, но работата е во тоа што, дека ако човекот просто се обидува да ги направи првите чекори кон Бога, да живее по совеста, да не им прави лошо на ближните, ако почне да учи молитви и така натаму, тогаш, судејќи по сите тие карактеристики, православниот ќе личи на католик и на протестант. Сепак, што посериозно се однесуваме спрема духовниот живот, што подлабоко проникнуваме во практикувањата на аскезата, во догмите на верата, така разликите помеѓу нас ќе се зголемуваат. Зборувајќи условно, тие православни, кои понекогаш навраќаат во црква, кои не се молат дома, не се придржуваат до постот и се причестуваат можеби еднаш годишно, практично не се разликуваат од католиците кои исто така постапуваат, но на пример православниот монах аскет и монах аскет католик многу повеќе се разликуваат и во своите постапки, подвизи, а исто така и во односот спрема Бога. А католичките православни светители кардинално се разликуваат едни од други. Ако погледнеме на што повикува Франјо Асишки, а што преподобен Серафим Саровски, ќе сватиме дека тие подвизи воопшто не се поклопуваат. Франјо Асишки се обиде да се уподоби на Христа во надворешна смисла, на пример, тој, како и Христос, се обиде ништо да не јаде 40 дена, но сакајќи да демонстрира скрушеност, изеде пола просвора. Тој жеднел за тоа да ги претрпи сите маки, како и Христос. Се одрекол од богатството, постои дури и фреска, женитба на Франјо и бедата, каде е представен како ситен и многу непривлечен на дамите. Но суштината не е во отсутство или присуство на богатство. Тоа се спасува само преку соединување со Христос, а за човек да се соедини со Христа, неопходно е да му се уподоби нему. И така гледаме голема разлика помеѓу Свети Серафим Саровски и Франјо Асишки. Да се подсетиме на најпознатиот подвиг на преподобен Серафим Саровски, кога тој 1000 денови и ноќи стоеше на камен и се молеше: Боже, биди милостив кон мене грешниот. Тој видел дека неговата гревовност не одговара на идеалот кој нам ни го зададе Христос. И сваќајќи го тој свој пат, тој се молеше само за милост Божја. Од друга страна, Франјо тврдеше дека нема ниеден грев кој не е искупен со исповедта и покаянието. Во животописот на Франјо Асишки е наведено дека Христос после смртта го сретнал и одвел до Бога Отца. А Отецот за момент се збунил и не можел да распознае кој од нив двајцата е син по природа, а кој по благодат. Преподобен Серафим не би се осудил да каже дека нема ниеден грев, кога 1000 денови и ноќи го молеше Господа да му ги прости гревовите. Мораме да разбереме на што треба да се угледаме во овој живот. Изборот на Франјо Асишки или Тома Кемпински
или Игнацио и Лојола и на висти и нивниот начин на подражавање на Христа се неприфатливи за православниот подвижник. Тоа се различни погледи помеѓу католиците и православните. Протестантизмот веќе во многу поголема мера одстапува од православното поимање на Бога, а исламот и јудеизмот се уште подалеку од него. Затоа невозможно да се зборува за еден ист Бог во различни религии. Да, Бог е еден. Ако им речеме на муслиманите, му се молиме на Бога кој го создаде овој свет, тие ќе се согласат со нас. Ако речеме дека Он е Бог Авраамов, Исаков и Јаковов, тие ќе не разберат. Но кога ќе дојдеме до конкретни својства или карактеристики за Бога, тука веќе се разединиме со муслиманите. Нивниот опис за Аллах целосно се разликува од нашиот опис за Бога. И тука веќе никако не можеме со нив да зборуваме за единствен Бог. Тука ќе биде истата ситуација како со генералниот секретар на Обединетите нации. Едни ќе си го представуваат како девел старец од среден раст, а други ќе го доживуваат во склад со своите описи. Иако им се укаже можност да се сретнат со тој човек кој од тие двајца ќе го препознае, така и ние ќе го препознаеме Бога ако имаме правилна представа за него. Бидејќи кон него се стремиме целиот свој живот и кон него ја обраќаме сета наша љубов, па макар и на тој пат да доживуваме падови. Митрополит Калушки и Беровски Климент. Превод од српски Младен Јовчевски, дипломиран теолог.